izdanje na otvoreno studio zajedno sa mojot kolega Aco Kavramov. Da li će uspe da se implementira prespanskiot dogovor во собранието или ќе мора да се оди на предвремени избори. Ова е прашањето за кое вечерва ќе на кое вечерва ќе одговара вице-премиерката и министер за одбрана во владата Република Македонија госпоѓа Радмила Шикеринска. Добро вечер од мене. Добро вечер. Дојдовте директно од извршниот одбор на СДСМ, тој сте пред да почне. Пред да почне, да. Не ни значи, започне. Сега сте во тек. Да. Да. А па пред да одиме со разговора што се случува кај вас, да видиме што се случува во ВМРО-ДПМНЕ. Таму да. Е колешката Весна Велкова. Треба да имаме на телефонска линија. Весна, здраво. Здраво, здраво. Што има во ВМРО-ДПМНЕ? Може ли накратко да ни кажеш дали има некаква одлука, кој што кажал и каква е атмосферата? Овака се, веќе два часа трае извршниот одбор на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ овде во седиштето. Нема конкретна информација до каде се разговорите и дали некаде е запнали или се тече така лесно. Внатре и Костадин Богданов од реформаторското крило на ВМРО-ДПМНЕ, кој пред почетокот на седницата рече дека ќе се разговара за референдумските резултати, но и за двете опции, што потоа, значи што по референдумот, значи дали предвремени парламентарни избори или подршка на уставните амандмани со двотретинско мнозинство. За сега нема ништо од овде, екипите чекат, но пред почетокот на извршниот одбор и координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Драган Данев даде кратка изјава, рече дека нема да гласа за уставните измени и дека очекува да престанат ваквите спекулации за него. Тоа беше кратка изјава. Иако денеска пратеничката група во собранието поднесе предлог одлука за формирање на анкетна комисија за испитување на, како што ти е вела, целокупниот процес на референдумското изјаснување на 30 септември. Ова е едно од трите барања што опозицијскиот лидер Мицкоски веќе ги испорача, техничка влада, јавен обвинител и третото, ова веќе полека почнува да го анализираат. За сега толку екипата на еден телевизија останува овде пред седиштето, како и со другите екипи. Ако има некое прашање, повели боли. Да, Весна, јас сакав само да те прашам, повели, дали се камена, точни да. Спекулациите дека еден од подпредседателите Митко Јанчев и вечерва не е на извршниот комитет и гласал, и може би ке гласа по телефон како минатиот пат. Ацо, екипата на еден ТВ е тука, јас не го забележав Митко Јанчев во оние што доаѓа, така да може би се и точни овие спекулации. Добро, благодариме. Веста, добро, еве. Вие конкретни ли сте вечера? Јас сум тука, така што само и за мене сте, може тука, да... Задржиме, оправдано, одсутна, добро. Инаку да кажам, Буријан, извини, да кажам дека за вечерва го викавме и генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Јањушев. Тој рече дека овие денови ќе заседаваат, немаат став, е комплицирано. Го викнавме и координаторот на пратеничката група Данев, тој ми рече дека денес ќе патува за Бугарија, ма вечерва е на извршен комитет, може би не знаел, па не знам. Александар Николовски исто беше поканен, да, рече дека оваа недела ќе се воздржат од јавни настапи. Господин Шикеринска, се поочигледно станува дека ВМРО-ДПМНЕ нема намера да гласа во собранието и да овозможи двотретинско мнозинство кое е неопходно да се усвојат уставните амандмани кои ги налага преспанскиот договор. Што понатаму? Ние бевме многу јасни вечерта од референдумот. Кажавме дека сакаме да процесот влезе таму каде што треба да влезе, а тоа е во собранието. И за да тој процес се заврши успешно, потребна е двотретинско мнозинство кое што зависи од одреден број на пратеници од опозицијата. Сметаме дека 610.000 гласачи се бројка која што за прв пат во Македонија застанува зад една идеја. И дека тие гласачи и нивниот глас мора да се чуе во собранието на Република Македонија. Да, за нас, да. За нас постојат две опции. Едната опција е тој глас да биде чуен и да добиеме двотретинска поддршка за уставните измени. Доколку тоа е невозможно, во тој случај
опцијата која што ние ја предложивме веднаш самата вечер, тоа се предвремени парламентарни избори. Премиерот Заев уште вечерта ги спомна предвремените избори како опција, а меѓународната заедница и ДУИ. Ахмет имаше друга изјава дека не предвремени избори, туку во собрание. Синоќа и Бујар, вице-премиерот Бујар Османи кај нас тоа го повтори и кажа дека подобро е да се оди на гласање тајно во собрание. Имате ли заеднички, изградите ли заеднички став вие со ДУИ? Ставот не беше таков, јас барем колку што гледав и имавме неколку заеднички со состаноци со колегата Бујар Османи. Се согласуваме дека посакуваната опција е опција А. Добро, да. А тоа е да се влезе во собранието, заради тоа што договорот со Грција е врзан со рокови. Мицковски ги изцрта црвените линии на настапот во една телевизија уште утредента вечерта, рече јавен обвинител исклучи дека било кој од пратениците на од пратеничката група на ВМРО ДПМН ќе гласа за уставните измени. Знаете како? Само ова, збуни тоа јавен обвинител, зашто бара, вели дека не е амнестија. На тајно огласање. Јас ќе се вратам назад. Да не измислуваме работи кои што ги нема. Дали сте, мислам, тоа со тајно, ДУИ не сака на избори, очигледно не сака на избори. Значи, ние како влада, како парламентарно мнозинство, имаме заеднички став. Не заради тоа што секогаш размислуваме исто, туку заради тоа што немате бесконечен број на опции. Едната опција е да постои мнозинство двотретинско, другата опција е да се има избори. И Бујар Османи, па и Али Ахмети во други прилики, кажа дека се согласуваат со таа опција, со тоа што се надеваат дека сепак има шанси за обезбедување на двотретинско мнозинство. Што се основа таа надеж? Конекцијата со ВМРО да не ја направат они, вие веќе разговаравте ли со ВМРО или воопшто немало контакти? Значи, ние кажавме дека разговори од типот на лидерски средби, кои што послужија само за трошење на времето, и во кој што ВМРО ДПМН е секогаш доаѓаше со предлози кои што се апсолутно неприфатливи, не се опција за Македонија. Зборуваме за многу куси временски рокови. Да. И ние ќе ја направиме последната проценка, ставови има различни околу расположението во пратеничката група на ВМРО ДПМН. Сите пораки од странство се исти, испуштате шанса и она што е ново, од денес се зборува за одговорност. Да, некој треба да понесе одговорност. Партијата која што ја спонзорира како најсилен поддржувач на ВМРО ДПМН, денес од нив бара одговорност ако не ги поддржат уставните измени. Но, велам, втората опција е опција која што сметаме дека е, како да кажам, план Б, кој што е единствен разумен. Македонија не може да си дозволи да влезе уште во една во еден процес на постојани преговори во кој или на маса или под маса ќе ви пуштаат барања за амнестија. За нас тоа не е опција. Они никако не признаваат дека бараат амнестија на тие преговори. Па не знам како можете да толкувате. Јас имам и докази, но не. Она што е сега интересно е дека во ситуација кога вечерта ние излеговме со опцијата или ќе гласаме уставни измени, или ќе одиме на избори, ВМРО ДПМН е до денеска единствено што прави на пресконференција имаат да додадат уште еден услов пред да има предвремени избори. Денеска стана јасно со нивната барања за техничка влада која би траела минимум една година, за јавен обвинител, за анкетна комисија. Пазете, бараат анкетна комисија за референдумот, истата партија која го има председателот на ДИК, задолжен да го спроведе референдумот, кој со свој подпис застанал зад резултатите од референдумот, и партијата која што го формираше и ги избра сите судии од Управниот суд, кој би бил задолжен да реагира во случај на приговори. Да ме вратам, до кога е рокот ваш? Кажа премиерот, 7 до 10 дена од денот на референдум. Дали се во тек било какви преговори? Помеѓу партиите, не. Дали има било каква инволвираност на меѓународната заедница која се обидува да воспостави некаква комуникација јас меѓу... Јас ги гледам реакциите на меѓународната заедница. До сега немало обид тие работи да се решат со посредништво, заради тоа што и самите се свесни дека ако разговарате со човек кој не стои зад кажаното,
го губите и собствениот кредибилитет. Сите представници на НАТО, ЕУ, земји членки, највлијателни земји членки, кога дојдоа во Македонија, се сретнаа со председателот на ВМРО ДПМНЕ. Така е точно дека тој, Мисковски рекол дека ќе излезе да гласа во... Тој во сите изјави кои што им ги даде, ги излажа. Тој кажа дека ќе излезе, тој јавно излезе на почетокот, кажа дека ќе излезе на референдум, ќе гласа против. Не. На сите средби им тврдеше дека нема да повика на бојкот. На сите средби им тврдеше дека ќе ги повика сите да гласаат по собствено убедување. Откако тоа го кажа, на терен, на социјални мрежи, во партијата спроведе масакр, цензура од типот на груевистичкиот период кон сите кои што помислија да гласаат. И на крајот им даваше ветување дека тој во уставниот процес, во собрание, ќе даде поддршка преку одреден број на пратеници. Сите овие три ветувања не ги исполни. Нешто не ги исполни. Буквално седел, зборел и ги лажал. Јас не сум изненадена, тоа ни го правеше и нас на лидерските средби. Дали сте подготвени да исполните било кој од условите кои ВМРО да по мене ги испорачува за организирање на предвремени избори? Знаете како, они не се во позиција да поставуваат услови за предвремени избори. Во Македонија првпат на локалните избори организирани од оваа влада, ние добивме извештај од ОПСЕ ОДИХР кој кажа дека процесот бил добар. Да. Каква е таа опозиција кога ќе дадете предвремен избор и она вика, а, ќе учествувам ако ми ги исполните условите? Па не сме, не државава желботека па да им ги исполнува условите. Единственајот содржател... Влечат од пржинската преговори, пржинската влада добија. Влада, да. Не требаше да им, го даде, да им ги дадеме, може би. Ама сакавме да создадеме една атмосфера на добра волја, да покажеме дека ништо не криеме. Ама со секое концесија или обид да се најде заедничка точка, Мицковски само мислеше, е, чекај, што друго да побарам сега овие неколку дена, за да немам избори денес. Значи, целата креативност е насочена во тоа да нема избори. Заради тоа што ВМРО ДПМНЕ се свесни дека во овој момент избори, не само заради внатрешните состојби, заради памтењето на луѓето, не можат да добијат и ќе изгубат катастрофално и тој внатре во партијата и партијата на парламентарни избори. Затоа се овие барања, па барем да беа покреативни. Погледнаа што сме барале ние во 2016 и сега истото го бараат. Така? Тој пакет е пакет алиби за да не се оди на избори. Тоа сакам да ве прашам. Тоа не се услови. Тоа сакам да ве прашам, но само да најавам дека гледачите имаат можност да ги да постават прашање на Твитер и Фейсбук. Тука со нас во студиото е нашата колешка Јана, која ги собира тие прашања и ќе ги пренесе до нас, така што поведете со прашањата. И на алиби, очигледно дека се создаваат алиби, бидејќи се испорачуваат услови кои се невозможни за организирање предвремени избори, дали е, очекувате дека ВМРО ДПМНЕ ќе ги бойкотира предвремените парламентарни избори? Не очекувам. Заради тоа што нема да имаат ниту еден ако аргумент, ни пред светот... Ако вие им ги одбиете овие услови, очекувате дека ќе излезат на изборите? Да, очекувам дека ќе излезат на изборите, затоа што, велам, ниту еден од овие избори, нема од овие барања, нема содржина, знаете само што има? Одлагање. Значи, за да направите, за да изберете јавен обвинител, 3 месеци да си го одложиш проблемот. Да. За да избереш анкетна комисија, ја уште 3 месеци. За да напришеш уште нешто, да се влечка процесот, да се губи времето. Времето прво ќе го изгубиме сите ние, највеќе ќе го изгуби државата. Мислам дека нешто се неразумни. Ова не се предлози на опозицијата. Ова се предлози на Христијан Мицковски, откако доби најава дека ќе одиме на предвремени парламентарни избори. Сега тој бара оправдување. Мислите самостојно тој ги донесува тие одлуки? Не, го кажав повеќе... Тоа не е завлегувателно. Го кажав повеќе како индикација дека тоа не е резултат на некои многу обсежни анализи. Туку обид, денеска ние во неделата излеговме со предлог избори, тој вечерта немаше одговор на прашањето. Ако имаа план, вечерта Христијан Мицковски, барем тогаш ќе се сетеше на овие избори. Целта е да, ако може да се спречат избори, кои што ВМРО ДПМНЕ знае дека ќе ги изгуби. Или да најдат алиби за да го правдаат тој пораз. Знаете како,
610.000. Не се тие сите гласови за поддршка на нашата така влада. И јас не сакам тоа да го тврдам. Но 610.000 луѓе во оваа држава не застанале никогаш зад една политичка идеја. Ниту еден победник на изборите до сега. Парламентарни барем. Нигоров има добиено повеќе. Има од 94-та. Да. Но погледнете, еве сега ќе ви кажам два датума. 2002 година СДСМ беше апсолутен победник на изборите. 497.000 гласови. После овие избори, ние веќе имавме мнозинство и да менуваме устав. 2008 година ВМРО-ДПМН е апсолутни победници. 480.000 гласови. Да. Значи во едниот и во другиот случај имате 120-130.000 помалку гласови, а при тоа целокупната власт припаднала на таа политичка партија и можела. И во двата случаи тие влади успеа и да внесат одредени амандмани во уставот. Да. Значи, Иванов, кој денеска така последниве денови ги подценува тие 610.000 гласачи, тој можел да сонува да добие толку гласови за себе. Дали кога тој победил со 453.000... На собствениот рейтинг пред да се оди, берем да не биде со компјутер. 453.000 гласачи гласале за Иванов 2009 година, кога прв пат стана председател. Дали според неговата логика ова значи дека 1,4 милиони македонски граѓани биле против Иванов? Да, на тие избори, вкупниот одзив за двајца кандидати председателски бил 720.000. Значи, според сегашната логика на Иванов, тој требал да се откаже од председател, бидејќи немал мандат ни процесот, иако беше намален тогаш цензусот на 40%, ама политичката порака е таа. Дали во оваа ваша желба за диалог, за да обезбедите двотретинско мнозинство во парламентот, има тема амнестија и дали тоа е воопшто возможно? Една од причините зошто СДСМ нема да испрати повик до раководството на ВМРО-ДПМН е за некаков сличен тип на лидерски средби, на кои бевме навикнати во минатото, е токму прашањето на амнестија. Секој пат кога седнавме, само таа беше суштинската тема. И ние ниту сакаме да ја лажеме јавноста. Шикринска, простите што ќе ве прекинем. Амнестија генерално за сите или за овие од 27-ми, за крвавиот четврток? Јас тоа веќе еднаш го кажав. 27 април ги заборавија, ги отпиша и ги пуштија низ вода. Значи, јас барем не се сеќавам. Значи... Јас не се сеќавам на барање за амнестија врзана за 27 април. Но се сеќавам на неколку инструменти како да се дојде до амнестија за криминалот и корупцијата и злоупотребите кои што ги гони СЈО. И кога ќе го видам односот нивен на луѓето кои што беа, кои што се вклучени во 27 април, имам впечаток дека тоа исто сака раководството на ВМРО-ДПМН да го направи со Македонија. Ги искористија до крај, ги изорганизира и сега заборавија на нив. И ги пуштија да си носат одговорност. Така сакаат сега и со Македонија. Ако може да искористат што може да се искористи и после и државата да ја пуштат низ вода. Дали Мијалков и затоа не сакаме, сметаме дека ќе биде мачење за јавноста. Ќе биде вредјање на македонската демократска јавност. Да се одолговлекува. Ако се пак седнеме и знаеме дека на крај тоа ќе биде прашањето. Дали Мијалков или Груевски се обратиле со барање за средба со вас, со Заев? До мене никој не се обратил заради тоа што мислам дека немаат ни тој таков тип на релации со едниот и со другиот откако заврши политичката криза, заради тоа што ако имаше било каква шанса, било каква дилема во нашата глава, дека треба да направиме таков расипан пазар, имаше други ситуации каде што ќе подклекневме и каде што тоа ќе го направевме. Со тоа ќе закупавте правната држава. Значи, во тешка криза бевме и ние сите, цела држава беше парализирана. Ако тогаш издржавме, не е сега моментот да поплукаме се што зашто граѓаните се бореле. Јас ќе ви кажам, Европската иднина на Македонија на сите нас е многу важна. И спремни сме, и жртвувавме и политички заради тоа. Меѓутоа, нема да биде добро за европската перспектива на Македонија ако ние направиме еден чекор во европска насока и после три чекори комплетно спротивни на сите европски вредности. Само да ве прашам. Ваша оценка, кампањата,
што ја водевте за Европска Македонија, за гледате некои грешки во нив или се беше добро и допре до граѓаните на Македонија? Тешко е три дена после кампања да се прават најсериозни анализи. Тие сега треба паралелно да ги правиме. Јас знам каде почнавме. Во јануари месец оваа година, уште кога не беше ни јасно дали може да има некаков договор. Кога ќе го поставевте прашањето пред граѓаните, дали сте за некаков компромис со Грција, под услов да ни ги отвори вратите за ЕУ и НАТО, знаете колку? 18% велеа за. Затоа што се ова емотивни, болни, тешки прашања, посебно за македонците. Од тој аспект, чудо е направено, затоа што луѓето ценат одреден тип на лидерство. Јас мислам дека бевме чесни и зборувавме со рацио, зборувавме со аргументи. Покажавме во текот на целата кампања дека навистина идентитетските прашања се заштитени, а за перспективата граѓаните немаа дилеми. И вие кога ќе видите дека 610.000 го поддржале, 660 излегли и гласале, тоа е, велам, огромна бројка. Ние во последната недела не сакавме да ја лажеме јавноста. Ние во последната недела 10 дена јасно кажавме, се работи за консултативен референдум, ќе одлучат тие што ќе излезат и ќе гласаат. Значи не може некој да каже... Не се бројат тие што седеле дома. Да, не може сега некој да каже не лажевте. Не, ние цело време ова го тврдиме. Дека целта ни е да видиме кој е ставот на граѓаните, не да го нагаѓаме. Еден не бил тука, друг не учествува на избори, трет никогаш не гласа, четврт е против, петиот мислел дека е готова работата, завршена е, нема потреба да гласа. Еден дел од граѓаните на крајот на кампањата велеа... Нели погрешивте што влеговте во референдум без да знаете колку граѓани има во државата, колку воопшто сме ние, еве, до денеска си го поставуваме прашањето, тоа е едно. И второ, зошто влеговте во референдум кога ВМРО ДПМН не се сложи да оди во таа приказка, а они се иницијатори на таа идеја за референдум. Вие наседнавте на таа идеја и потоа го реализиравте, а не добивте согласност од нив. Зошто ви беше референдум? Вакви се аргументите или резервите на луѓе кои никогаш ништо нема да одлучат. Јас ве апсолутно сте во право. Многу ризици. Единствена опција да немате ризици е да си седевме и во фрижидер да си го чувавме прашањето кое толку лесно се чува 27 години. Да. За политичарите одите е супер. Одите на избори. Некиот референдум, одите на избори. Знаете како, ние обврската за референдум ја пишавме и во нашата програма. Не беше само целта да се направи партиска проценка. Сакавме да го чуеме. Ова внесе дополнителни поделби меѓу граѓаните. А тоа тука не се согласувам. Јас мислам дека беше многу важно да покажеме дека еве од ситуација кога јавноста во Македонија била со поддршка минимална, да излезат 610.000 луѓе и да кажат за, да излезат 660.000 и да гласаат и да застанат за таа една идеја. Тоа никој немаше да може да прогнозира. Ние влеговме во референдум и кажавме дека тоа ќе биде консултативен референдум на кој сакаме да го чуеме гласот на луѓето кои сакаат да одлучуваат за својата судбина. Тука имаме идентичен... И сами бевте свесни дека до 900.000... Да. Ајде да ве прашам, ние тоа знаевме дека без учество на ВМРО ДПМН не може да се случи. Така. Во јули месец седнаа на маса, кажаа дека нема да помогнат. Имаше некој што се надеваше дека ќе се предомислат? Јас ќе ви кажам за себе, не. Значи, од првиот момент кога седнавме на маса, кога заврши состанокот, до денеска, го имав истиот став. Предпоставувам дека нема денеска, да се согласат. Предпоставувате дека нема да добиете двотретинско мнозинство. Сега моето прашање е... И само да кажам, еве го и ставот кој ВМРО ДПМН го имал за референдум по ова прашање. И вели, ќе си организира владата нивна на референдум, притоа мнозинството од граѓаните кои ќе излезат на референдум да се согласни со можното решение. Програмата на ВМРО-ДПМН е денеска преведена значи дека ВМРО-ДПМН е согласно своите заложби треба да застане зад уставните измени, бидејќи на референдумот огромно мнозинство. 91% од граѓаните застанале зад можното решение, од тие кои излегле да гласаат. Референдумот е готова работа. Зошто мислите дека ќе добиете двотретинско мнозинство кога одите на предвремени парламентарни избори? Кога
имате потврлување и сами знаете, во многу општини СДС има согласовите во минус. И сега, дуи, немојте да ме терате јас да се демантирам во тоа што го кажав. Ова не беа избори. И исто како што сум свесна дека има луѓе кои што излегоа и го поддржаа референдумот, а може би не би гласале за СДСМ, има и обратно. Има луѓе кои ќе гласаат за СДСМ, но сега не сметаа дека е необходно да излезат на референдум. Тоа е секогаш ризик кога ќе кажете, ние... јасно беше дека мнозинството ќе биде за. Јасно беше дека референдумот е консултативен. Јасно беше кој ќе биде резултатот. Плюс или минус. Така што тој мотив кој го имате за време на избори не е секогаш ист. Избори, да одите на избори без противник, видлив, е многу тешко. Исто е и во кампања референдумска. Знаете како, дискутирате сам со себе, дебатирате сам, разликата црно-бело не е толку видлива. И граѓаните не се чувствуваа доволно сите гласачи мобилизирани, баш секој да излезе. Меѓутоа, со сегашнава бројка, јас ви гарантирам дека ние ќе бидеме блиску или над во третинско мнозинство. Што случи со албанците? Дали Дуј ви прати порака, немој да мислите дека без нас било што можете? Не верувам во тоа, иако секогаш... Проценките за гласовите албански беа барем 80.000 помалку. Кај албанската етничка заедница, овој феномен дека сите се согласни уште поизразен. На сите анкети, ако анализирате, ќе видите дека 95% од етничките албанци, граѓани на Република Македонија, го сметаат ЕУ и НАТО како нивен државен приоритет. Немаше никој во албанското говорно подрачје, да кажам, кој што заговараше против. И знаете што, граѓаните не чувствуваат дека има шанси некаков друг резултат. А голем дел од нив за избори и за локални, и за парламентарни ќе дојдат или ќе ги организира партијата, овој па за референдум. Мали се бројките кои не можат да направат разлика. Значи, можете 50 луѓе во автобус, 10 автобуси, 500 луѓе. Тоа може да ви влијае на избор во една општина. Не може да ви влијае на референдум или на државни избори. Што случи со другите партнери од коалицијата? Дали тие воопшто се трудеа да мобилизираат гласот? Ромите, власите, турците, власите, партии, српските? Сите работеа. Сите работеа, но велам, кај голем дел, особено албанци, турци, каде што неподелено беше мислењето за поддршка, не водите кампања кога гледате дека сите се согласни. Но сметам дека го подценуваме и фактот дека во Македонија голем дел од граѓаните не живеат тука. Така. А тезата дека тоа требало однапред да се знае и да се смени, мислам, тоа е теза да го решиме овој проблем со Грција за 10 години. Затоа што за да направите попис, што не мислам дека е врзано, за да вие смените нешто со избирачкиот список, ние треба прво за бројките да го погледнеме нашето уставно решение. Ние имаме во уставот формулација која вели секој државјанин со важечка лична карта има право на глас. И ако се вратите назад во избори 90-тите години, ќе видите дека во првите 10-15 години Македонија имала негде ка 1,4 милиони гласачи. Еден голем дел и од граѓаните што ни живееле и предходно во странство, земали и македонско државјанство. Погледнете го списокот на здравствени осигуреници. Да, но не можете, ако го погледнете списокот, што ќе направите? Не можете да ги избришете од избирачкиот список. Тие имаат право да гласаат. Па ги избришале Црвенковски и Тала Џафери. Да, кој ги избришал? Тој дел ќе ги прашате. Дик, колку што знам, тие што немале важечки лични карти во еден период од две недели, тие не биле. Но факт е дека не можете да ги избришете заради тоа што не се здравствено осигурани, државјанство имаат. Требаше да зборувам за прогнозата околу тоа колку. Ако може да кажам, зар мислите дека случајно одлучивме консултативен да биде референдумот? Зар мислите дека случајно зборувавме за тоа дека ние сакаме да го опипаме пулсот на граѓаните? Ги повикуваме сите да кажат што мислат. Ке се број тој кој што кажал дали е за или е против. Да не сме ги знаеле овие проблеми, ке речевме одиме и немаше да спомнуваме вакви прашања. Одиме со куса пауза за реклами, а потоа се враќаме во студиото и зборки дадеме на Јана, која има прашање од гледачите. Реклами.
Metropolis, broj 1 radio mreža. Gledajte UEFA Liga na šampioni, samo sa Magenta 1. Iskoristite ova odlična ponuda i surfajte dvojno poveke sa najdobrata mreža vo Makedonija. Здраво, драги гледачи! Јас сум само една од добрите бактерии во Диасто Пробио. Соодветен при патувања, употреба на антибиотици, при диарија и надуеност. Диасто Пробио за вашите стомачни тегоби од Алкалуј. Пред употреба внимателно да се прочита упатството, за индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на граничниот производ, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Се враќаме назад во студиото, гледате отворено студио со мене Јацо Каврамов, гостин Радмила Шекеринска, подпредседател на владата и министер за одбрана. На ред е колешката Јана со прашањето од гледачите. Јана, повели. Така, почитувани, добро вечер од мене од оваа страна на студиото. Секако, добро вечер и до вице-премиерката и министерка за одбрана, Радмила Шекеринска. Голем интерес од, морам да признам, на социјалните мрежи за нејзиното гостување тука во отвореното студио на 1 ТВ. Па, првото прашање од гледач до министерката е апропо целата тематика околу собранието, односно конкретно, дали собраниските пратеници имаат всушност мандат да одлучуваат за уставни промени, бидејќи граѓаните на референдумот си го кажа својот став, се мисли во однос на малата излезност, односно како што еве гледачот толкува неуспешниот референдум. Ниту еден пратеник и ниту една пратеничка група во собранието не е избрана со поголемо мнозинство од 610.000 гласови. Тоа е речиси дупло повеќе од сите пратенички групи што освоиле одреден број на гласови. Ама да не се правиме дека ова ни се први уставни измени во Македонија. На кои избори, ВМРО-ДПМН вети дека или најави дека ќе прави финансиски и економски зони каде што Македонија ќе ја претвара во Белизе или во даночни раеви. Нигде. Па тргнаа во уставни промени и сите пратеници на ВМРО-ДПМН беа спремни да гласаат, иако такво нешто не кажале во кампањата ниту во програмата. Да не беше тогаш конфликтот внатре во коалицијата, тоа ќе станеше реалност. Реков јас, пратеничките групи, победнички пратенички групи, кои што биле избрани со 470 000 гласови, сите правеле одредени измени на уставот, кои предходно не ги најавиле. Меѓутоа, пратениците, знаете како, ги бираме во добро и лошо. Ги бираме да носат одлуки во наше име и им го даваме мандатот да оценат што е најдобро. Во овој момент, пратениците во Собранието на Република Македонија се исправени пред многу едноставен избор. Дали се за Европска Унија и НАТО? Дали се за тоа Македонија да стане членка на НАТО и да почне преговори со Европската Унија? И од нивната одлука, и од нивната проценка, ќе зависи успешноста на процесот. Сите пратеници, мислам дека 120 пратеника во Македонското собрание, се избрани со тоа ветување. Дека ќе работат да станеме членка на НАТО, да станеме членка на Европската Унија. Така што, јас сфаќам колку е лесно да се дадат и аргументи против. И не бегаме заради тоа од дебата. Меѓутоа, ова се моменти на соочување со тој избор. Сакаме или не? Мислиме дека ќе ни биде подобро во НАТО и во Европска Унија или не? И таа одлука сме избрале луѓе за да ја носат. Друго прашање, Јана? Да, има уште едно прашање околу всушност ставот на министерката за како ги толкува последните изјави на Руското Министерство за надворешни работи, каде што се вели дека евентуалното решение помеѓу Македонија и Грција околу спорот за името ќе биде разгледувано на Советот за безбедност во Обединетите нации, каде што пак Русија е постојана членка. Ако дозволиш, Јана, ова прашање ќе биде одговорено, министерке, запишете, но имам да исцрпиме еден блок на прашања. Уште имам прашање околу пржинската влада.
предвремени парламентарни избори, ако се оди на предвремени, ако се распишат сега, чекате од ВМРО ДПМН одговор дали ќе се гласа во собрание, уште рековте една недела. Ако ги распишете другата недела, според роковите предвидени со пржинската влада, колку дена се потребни реално за да се одржи, се одржат предвремените парламентарни избори? Односно, колку дена ќе треба да има пржинска влада? Некои велат 100, некои велат дека во услови на предвремени парламентарни избори тие рокови се скратени. Ние си ги почитуваме нашите зборови и тоа го покажавме и со законот за влада. Ако ќе ги смениме законите, ги почитуваме законите. Законот за влада ќе го почитуваме, но уставот не обврзува и на уште еден аргумент, односно уште едно ограничување. Според уставот, собранието кога ќе донесе одлука за распуштање на собранието и одење на избори, рокот за одржување на тие избори е до 60 дена. Тоа значи дека пржинската влада може да функционира согласно уставот до 60 дена. И таа одредба 10 октомври хипотетички одлучите дека се оди на предвремени избори, тогаш 10 декември ќе биде 50 и 60 дена, затоа што уставот вели до 60 дена. Дали во тој случај ги фаќате роковите со Ципрас, кој исто така треба да замени, а Мицотакис веќе му бара предвремени парламентарни избори? Нашата цел е да успееме во Грчкото собрание, каде што Ципрас се уште едва го држи мнозинството. Нашата цел е се разбира процесот да успее, а не да пропадне. И покажавме дека секој пат кога ги мериме партиските и државните интереси, предност даваме на државните интереси. И така направивме и во оваа ситуација. Предвремените избори ќе ги планираме и ќе ги организираме во кратки рокови за да успее процесот. А не да се продолжи тој во некоја нова влада која што според најавите во Грција апсолутно ќе биде потврда и нема да ги прифати одредбите во нашиот договор кои што го зацврстуваат и го потврдуваат нашиот идентитет и јазик. Дека не доаѓа во предвид да признае македонски јазик. Значи, јас се сеќавам на многу аналитичари, не сум учествувала тогаш во преговорите, после 2009 година, кога премиер во Грција беше Папандреу. И после тоа, многумина странски аналитичари велеа дека Македонија испушти шанса и дека многу потешко ќе биде сега да се направи договор со некој од другите политичари. Па секој одлучување е потешко. Сега ова ќе биде уште поизразено. И затоа губењето на темпото многу може да не чини, да чини Македонија. Имаше и во нашите медиуми паралела со случајот во Кипар, каде што многумина од политичарите заговарале дека ако се гласа против договорот исто мировен кој беше постигнат, следниот ќе биде подобар. На крај испадна полош. Исто беше со Ципрас, кога отиде на референдум, му успеа референдумот, го одби европскиот пакет, европјаните му дојдоа со уште потешок пакет на финансиски кратење на трошоци, финансиски и социјални реформи. Значи, лесно е да се каже не на договор во кој што стојат компромиси, но некој треба да носи одговорност ако таа шанса оваа држава заради ваквата опозиција испушти. Ако 10 декември се избори, до крајот на декември се формира нова влада, колку е времето, процедурата за уставните измени? Уставните измени не зависат од формирање на нова влада. Уставните измени се секогаш врзани од со нов мандат на собранието. Сметаме дека постои можност, роковите ги знаете вие од договорот. Според договорот целта беше да стигнеме до крајот на јуни. Во Грција стана јасно дека и до април се чувствува, до крајот на март чувствува дека владата работи со парламентот, работи со целосен капацитет. Но не може Македонија со важни работи да се коцка. И не може Македонија во најважни работи да се коцка заради тоа што неколкумина криминалци сакаат да не држат во заложништво. Одиме со прашањето од гледачот околу заканата на Русија дека ќе го блокира договорот во Советот за безбедност на Обединетите нации. Советот за безбедност може да дискутира за ова како што дискутира и за многу други прашања. На некои прашања имаат консензус дали да дискутираат, на некои прашања добиваат вето. Но гласање нема таму. На некои прашања имаат и гласања, имаат. И ако има целосен консензус, има, може да има одлука. Меѓутоа, се работи за договор помеѓу две држави.
две држави кои што се суверени. И не може дури ни Советот за безбедност да каже на каков начин две држави решиле да си, да си ги регулираат прашањата. Не мислам дека таму лежи голема опасност. Кога сме кај Русија и целото руско замешателство, во која мера Русија е подготвена да преземе што и да е на вас е да кажете, за да го спречи зачленувањето на Македонија во НАТО, бидејќи експлицитно кажа дека тоа го сметаат за закана? Тоа е прашање што може да му го упатите на амбасадорот на Русија, министерот за надворешни работи на Русија, портпаролот. Не мислам дека е прашање кое што јас треба да го одговорам. Како што кажа владата 101 пат, ние сакаме добри односи со сите. Не мислиме дека Македонија стратешки има различни интереси со Русија. Но сметаме дека нашите одлуки се наши. И треба да ги носиме тука. Конфликтот, големите поделби помеѓу НАТО земните членки и Русија се релативно од нов карактер, од нов рок. Пред од 2014 стана многу видливи. Меѓутоа, Македонија од 93 година со консензус во собранието, со двотретинско мнозинство, кажа дека сака да биде членка на НАТО и на ЕУ. Таа наша стратешка желба нема врска со Русија. Тогаш Русија не, воопшто не се сметаше дека е загрозена и од НАТО алијансата. И затоа, велиме, ние си одиме по нашиот пат, сакаме со сите да бидеме коректни, но сакаме да бидеме почитувани како држава која што си го избира патот. Во ова лимбо во која се наоѓаме, во специфични геополитички констелации, прашувам се како министер за одбрана, стравувате ли од некакви безбедности ризици? Нашите институции се платени, поставени и функционираат за да ги издржат, да ги проценат и да се справат со таквите безбедностни ризици. Според новиот стратешки одбранбен преглед, влијанијата на странски служби разузнавачки се е еден од ризиците кои што на среден рок не смее да се занимари. Меѓутоа, не сметаме дека тоа може да ги загрози стабилноста на државата. Но, знаете како, хибридни закани се актуелни не само за Македонија во овој миг. Актуелни се за цел регион, за цела Европа, за цел свет. Да. И затоа неодговорно би било да се каже немојте да се секирате. За се треба да се секираме, за се треба да водиме сметка и треба да реагираме ако постои било каков ризик. Имате проценки, но имате и фалсификати за оставки на министри и протекување на документи строго доверливи во грчки медиуми. Кој тоа го прави? Мислам дека двете работи треба да ги издвоиме. Ми е драго што Министерството за внатрешни работи најави дека ќе го истражи фалсификатот. Тоа е она типична специјална војна. Да, и нема да биде многу тешко. И нема да биде многу тешко, верувајте ми, да се најде од каде е, кој и тоа треба да некој да носи одговорност. Особено во вакви тешки ситуации. Не е играчка. Да подпишувате фалсификат писмо, подпишано од министер за надворешни работи. Утре кој знае за што може да го стават подписот. Што се однесува до овие така наречени стенограми, јас можам да кажам само тоа на што јас сум била сведок. Сум била присутна на таа средба. Точни се. И јас не знам дека некој на таа средба водел стенограм. Јас сум си водела за мене белешки. Меѓутоа, да си создаде некој сам стенограм, и да тврди дека е тој стенограм за некоја средба. Дошли се наводите во? Јас ги прочитав само првите две страници јас ги прочитав кога први две страници излегоа од страна на твит акаунтот на еден новинар од Германија. И некои беа точни работи, некои беа несмасни прераскажувања. Например, имаше таму интересен детал што би ми одговарало да го пласирам во јавноста, како ВМРО-ДПМН вели дека грците никогаш нема да се согласат да стои македонски јазик преведен во договорот. Ете, толку е проценката и визионерството на ВМРО-ДПМН. Има ли за ова истрага? Но за овие прашања, доколку треба некоја институција да пријави дека водела белешки, дека изработила документ и дека тој документ го класифицирала доверливо или строго доверливо.
I ako postoji takva nekoja institucija koja создала таков документ, та може да побара истрага, но таа треба и да носи одговорност за тоа што очигледно правела документ кој никој не го авторизирал. Јас можам сега да кажам дека од средбата која што ја имавме пред нашиот разговор, јас сум направила стенограм и сум кажала вие што сте кажале. Дали се точно наводите, просто ме прашувам тоа што е го пренесува Катимерини? Јас за Катимерини немав прилика да влегувам во детали, навистина се овие денови полни со настани. Ако трчаме само по лажните вести или полулажните вести, ништо друго нема да работиме, освен што ќе читаме фабрикати. Меѓутоа, велам, никој на таа средба не снимаше. Дали се води специјална војна против Македонија? Никој од нив не водеше стенограм. И според тоа, јас имам апсолутни резерви кон содржината на документот, но за тоа треба, велам, да побарате службите од институциите. Владата не водеше стенограм. Интересно е да го прашате кабинетот на председателот, дали, например, воделе стенограм, дали имаат таков класифициран документ. Таму нема одговори дали за било какво прашање. Тоа... Не, таму имате само изјави и бегање од новинарски прашања. Специјална војна се води во и против Македонија. Но специјалната војна, да не гледаме многу надвор од границите. Специјалната војна во Македонија може да функционира само како резултат на поединци во нашата политичка структура, за кои државата е на последно место. Дали имате контрола врз институциите во државата, како власт? На каква контрола мислите? Не ги прислушкуваме, не ги... Врз институциите, што ви се случува? Фалсификат, протекување на информации. Фалсификат, не ви треба институцијата за да направите фалсификат? Некој... Фалсификат може било кој седне и на... Некој е внатре во институцијата. Зошто треба? Министерството за надворешни работи има 1001 документ кој што излегуваат од Министерството и одат во Собрание. Министерот за надворешни работи подпишува едно чудо документи, закони кои што ги испраќа во Собрание. Дајте да не го претвараме тоа дека е чудо во светот. Ние никој од нас нема да биде имун. Што се случува во безбедностните служби кои се дел под контрола на Иванов, дел под контрола на Министерството за одбрана, дел под контрола на Министерството за внатрешни работи? Ке ги прашате представниците, ви беше еден представник на безбедностните служби, ако не се лажам пред извесно време, се разбира дека кај овие институции сите се различни. И една од нив е под директна извршна команда на председателот на државата, но и таа институција, како и останатите две, имаат обврска да служат на Македонија, а не на поединци. И ако тоа некој го прави, го крши законот и ја злоупотребува својата позиција. Јана, има ли коментари или некоје друго прашање, бидејќи е време да привршуваме? Да, доколку дозволите, има уште, како што кажав, има многу прашања, меѓутоа, еве, го споменавме последно и ставот, односно цело однесување и на председателот Иванов, па гледач конкретно има прашање како гледа министерката Шекеринска и дали била изненадена од последната изјава на председателот Иванов и што доколку прашува гледачот, председателот Иванов повторно одолговлекува и става вето на безразлика што и да се случи во државава. Не бев изненадена од изјавата на Иванов, бев изненадена од стилот со кој ги подцени, ги понижи и ги нападна повеќе од 650.000 граѓани во оваа држава. Ги прогласи за негов непријател. Нула, да. Ги помножи со нула и тие што излегле да гласаат и тие 610.000 што гласале за. За председател кој е избран со многу помалку од тие гласови, мислам дека тоа не е мудра одлука. Дали тој ќе продолжи да го злоупотребува уставот и својата позиција, предпоставувам да. Но сега се наоѓаме во друга ситуација. Тогаш во пролетта 2017 година целта беше да и се даде вештачко дишење на владата во заминување. Секој ден плюс за таа влада значеше дека ќе можат да скријат уште некој доказ за криминал, уште некој работи да си ги дозавршат, да ги затегнат контролите врз институциите и ако може да спречат создавање на ново мнозинство. Сега Иванов ќе може да одлучи помеѓу влада на СДСМ, која организира избори, и влада на СДСМ и коалиционите партнери, која се создава по избори. Може ли Иванов... И мислам дека тука може да одоговлекува, но во суштина не може да го блокира процесот.
Може ли да, како со случајот за законот за јазици, да блокира тоа што ќе го донесе собранието, евентуално со двотредиско мнозинство? Следната пролет, кога ќе привршува овој процес, ќе почнува еден друг важен процес за Македонија, председателски избори, и убедена сум дека Македонија нема да избере председател, кој што ќе го блокира единствениот пат за создавање на стабилна, безбедна и економски просперитетна држава, членство, со членство во НАТО и ЕУ. Нов председател, точни се спекулациите дека во СДС е доста динамично на таа тема во смисла на фракции? И вас ве спомнуваат како кандидат за председател? Кога не се има тема, јасно ми е кога, да се извади темата. Ама сега, кога имаме и од повеќе дилеми, да, теми, дискусии и одлуки, мислам дека само некој што никогаш не влегол во таа зграда може да мисли дека 1% од нашата енергија треба да се насочи таму. Која зграда? На Бихачка или на Владиска? На Бихачка. На Бихачка. Мире, кажа партиските. Да, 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 добро. Затоа велам, ова се теми на кои што се одлучува, буквално се одлучува што ќе се случува со Македонија следниве 20-50 години. Ќе биде ли Македонија во ЕУ и НАТО? Јас сум убедена дека процесот да кој биде почна, може само да се одоговлекува, да се мачи Македонија, ама резултатот е тој. Ќе станеме членка на НАТО, ќе ги почнеме преговорите со ЕУ и со тек на време ќе станеме членка на ЕУ. Малку на шега со неколку колеги, mm-hmm, рековме истото. Во овие 4-5 мачни години за Македонија, сфативме дека никогаш работите од прва не се случуваат. Да беше лесно, овој проблем одамна ќе беше решен, Македонија немаше да биде заробена држава, немаше да ни треба 3 години мачење за да се сруши еден режим, и само наивност би била ако мислевме дека тој така режим преку ноќ ќе го снема. Ова е битка и со менталитет, и со создаден менталитет, создадени навики, создадени дупки во институциите, и свесни сме дека некогаш едно прашање решаваме, 10 други се отвараат. Меѓутоа, јас сум секогаш оптимист, заради тоа што мислам дека е целта која што имаме единствената исправна цел. Македонските граѓани можат да имаат различни ставови за едно, второ, десето. Но оваа тема сите длабоко во себе, вклучувајќи го дури и раководството на ВМРО ДПМНЕ, знае дека час поскоро да влеземе во НАТО, да почнеме преговори со Европска Унија, малку поспокојно ќе спиеме и ќе размислуваме за иднината на нашите деца. Ако ние сме се мачеле, тие да не се мачат. Тука да и заблагодариме на министерката, бидејќи треба да се врати на извршен одбор. Ви одите тема на дневен ред? Да внесете малку оптимизам, вие сте оптимист? Да. Или се на Бикачката му сите оптимисти? Или треба вашиот позитивен оптимизм? Не сум сигурен дека баш сите се оптимисти. Знаете како, не, ние во тимските работи многу е битно да имате и човек кој што ќе биде попредпазлив, кој што ќе биде оптимист. И тој баланс на и храброст, и оптимизам, и мудрост да се одлучи кога, што треба да се примени, ни функционираш. Јас и денеска гледам граѓани кои велат што ќе се случи, можеме ли да ги предвидиме ситуациите. Граѓани прашуваат. Ако ве прашам, загрижени, ако се сетаме како беше пред 4 години, Държавата не е иста, ама ова не е доволно. Добро, ние сме свесни дека не е доволно. Сите ние сакаме утре да биде по-добро веќе. Ви благодариме што бевте гостин во отворено студио. Да. Ацо, време е да се одјавиме со најава за интервју кое го направи колегата со професорот Денко Малевски, Христиан, за односот на меѓународната заедница, незиниот интерес во и анализа на Денко Малевски за актуелните политички случувања во државата. Ви благодариме за вниманието и ве оставаме со интервјуто со професорот Денко Малевски. До гледање. Пријатно. Пријатно. Професор Малевски, пред се ви благодарам за гостопринството и тоа што ја прифативте поканата да анализирате за нашата телевизија во врска со последните случувања во постреферендумска Македонија.